Дарко Метони, денес благодарение на директорката на Општа болница Кочани со проширена надлежност, госпоѓа Душанка Георгиева Трпевски, го посетивме Мартин, пето дете во семејството на Тања и Горан од Зрновци, и тоа машко, значи пет синчиња. Нека е живо и здраво. Како локална самоуправа и заедно со директорката на детска градинка Бисерчина извршивме посета, разговор со мајката. Голема благодарност до персоналот, до докторскиот тим, акушерките кои што се погрижиле ова пораѓање да помине во најдобар ред. Ние како локална самоуправа ќе дадеме поддршка максимална во нашите ингеренции, односно Мартин ќе добие 5-годишна бесплатна детска градинка, 50.000 денари вредносен бон за потребите од аптеки, како што се пелени и други реквизити за бебиња. Ќе спроведеме процедура за добивање на градежна парцела од 500 квадрати за изградба на индивидуален дом и за останатите четири братчиња стипендија кои што се ученици во основно училиште Синиша Стоилов. Тања е пример како треба во ова општество да изгледа една мајка, еден родител, една жена.